Окей, лекција 3. Лев, десен гард, неговата ротација. Окей, се надевам првната лекција вежбавме минимум 30 минути. И во тие 30 минути мора да бидете пазливи, внимателни и трпеливи. Нормално на почеток да не знаете како точно да ги направите сите детали, така да морате да си дадете време. Се што бидува побавно, поконтролирано, поквалитетно, се ќе се испати понатаму во вашиот тренинг. Така да кога ќе добиеме таа основа, може да прогресираме понатаму. Океј. Сега да влеземе во неутрален став, како што покажа првиот тренинг. Ова е едноставно сетап, секогаш ги правиме. Дали почнуваме со удари, дали почнуваме со гард, дали почнуваме со движење. Ова секогаш го правиме, така да ајде заедно. Секогаш кога заземаме став, почнуваме со левата нога и кога правиме иксот, левата рака е врз десната и после десната е врз левата. Враќаме назад. Ова што го правиме е исто битно за да обележи нашата централна линија. Каде што сме тука најсилни и каде што сме тука најсилни. Една права линија, каде што ни ги дели половините на телото. Исто така, овој волумен што е пред нас е цела централна линија, ја викам. Каде што сме најефикасни. Например, ако свртам телото навака, овој волумен напред ќе биде местото каде што сум јас најефикасен. Океј, значи влегавме во неутрален став. Започнуваме со лев гард. Една рака напред, друга рака зад неа. Лактите се секогаш внатре. Не се вака, туку се надоле и внатре. Треба да си релаксиран. Палецот е споен секогаш, можете и прстите да ги споите. И да поентирате кон една линија. Кога ќе се наместите во гард, ќе правиме само ротација. Што е битно во ротацијата? Да ротирате кон истата точка, истата линија. Оваа рака сакам да ја заменам со задната рака, а задната рака сакам да ја заменам со предната рака. И треба само да ги сменам позициите на исто место и да движам по една линија, вертикална и хоризонтална. Океј? Што е битно? Гардот не е вака, да имате празнина меѓу вас, не е вака да правите X и дефинитивно не е вака гардот. Да се релаксирате со задната рака на лактот. Што значи гардот? Предната рака се вика мансал. Мансал во превод од кинески значи рака која што напаѓа. Задната рака, што е побитна, се вика вусал, што значи рака што брани, што штити. Дистанцата помеѓу вусалот и вашето тело треба да биде еден бокс. Не сте тука со вусалот. Туку е прилика еден бокс растојание помеѓу вашето тело. Вусалото одма само пред. Никогаш не е екстендирано до крај. Лактот никогаш не е екстендиран до крај. Малце е свиткан. И сега да видите од страна како изгледа и ставот и ротацијата. На почеток ќе приметите да го правите целосен круг. И тоа е идејата. Треба само ова да го правите. Ќе ве научи како да ротирате, како да ги заменувате позициите на рацете и како да не се блокирате самите, што е многу битно исто. И ова е многу битно кога ќе дојдете до следната лекција кога ќе научите вертикално удари. Значи само ова. Пака 30 минути. Истовремено го оживате и ставот. На почеток нормално ќе ве болат малце мускулите, ќе ве се тресат, но тоа брзо ќе го надминете. Ако имате проблеми со колената, никогаш не стискајте вака, навнатре. Иако така некој ќе ве научи. Зошто? Зашто колената не се навикнати да видат нанадвор или навнатре. Колената се само, нивната функција е само да
се свиткаат и да се екстендираат. Океј? Значи ова е ставот. Права линија до тука, права линија до тука. Океј? Не стискаме многу навнатре. Дека тоа ви го блокира цел колк, ви ги блокира колената, ви прави ригиден. Треба да бидете релаксирани. Колкот, кога што кажав преконата лекција, нанапред, за да имате трансфер на енергија, ако примете тука енергија, да вратите на назад. Да имате потпора. Ги стегате вашите задни мускули. Океј? Понатаму, следен чекор во ротацијата е вашата задна рака, вашиот вусал иде напред. Правите полукруг. Со оваа рака што ме напред, ја спуштам, правам полукруг, а оваа рака иде само напред. Океј? Значи, го користиме првиот принцип од првата лекција. Најкратката дистанца до замената е права линија. Така? Не е ротација горе надоле. Не е ова. И како што ќе се напредувате, ќе видите дека правите помали движења. До истите две точки што ги објасни претходно. Океј? Ова ќе ви биде многу битно за наредната лекција за вертикалните удари. Така да се гледаме во наредна лекција.